Тројца доктори вратиле 25.000 евра во буџетот на јавните здравствени установи каде што работат, затоа што парите им биле неправилно пресметени на платата, односно сумите им биле надплатени на различни начини, информираше денеска директорот на Фондот за здравство Сашо Клековски. Праќаме јасен сигнал до сите здравствени работници дека да, ќе ја вреднуваме работата и платите ќе одат нагоре, меѓутоа, од друга страна, очекуваме фер однос и од другата страна и да престанат злоупотребите на додатоците. Не можеме да дозволуваме да има само вреднување и само наплата. Ќе има правила кои ќе бидат фер и ќе бараме да се придржуваме до нив. Околу случајот пред извесно време се крена висока врева во јавноста, бидејќи некои тврдеа дека во поедини здравствени институции оваа пракса траела долго време. За него зборуваше и премиерот Христијан Мицковски, кој откри дека извесен доктор во еден месец заработил цели 12.000 евра, што е преседан во македонското здравство. Денес Клековски не ги откри докторите и јавните здравствени установи кај кои што биле констатирани ваквите неправилности, но докторот со милионски примања не е меѓу оние кои ги вратиле парите. Клековски потенцира дека контролите продолжуваат и во наредниот период со посилен интензитет за да се стави контрола на јавните пари.